Од што да се штеди струја кога џабовите се празни и дното е одамна допрено? Граѓаните бесни откако министерот Бектеши излезе да ги советува кога да се бањаат и да пираталишта. За населението мерките за штедење се бесмислени, бидејќи поради прескапата живеачка и масовната беспарица одамна готват, перат и се тушираат по 22 часот на вечер. Особено се револтирани откако се укина ефтината тарифа преку денот 14 до 16 часот, па многумина морале да јадат ручек направен претходниот ден. Сметаат дека советите на владата веќе одамна ги применуваат, па надлежните не треба да очекуваат заштеди од граѓаните. Многу не сме обрнувале внимание, ама според овие препораки што ги слушаме, ќе мораме. Па ќе треба да се консултирам со жена ми, јас не готвам. Да не останеме без струја? Како може старите по 70 години да одат по скали? Само тоа нека одговори министерот. Па како може 4 члена семејство околу кава тенџера да готви? Објасните ми, нека објасни министерот, околу кави треба димензија нека дадат и така ќе живееме. По правилата некои. Зашто да не се користи лифтот? Овие старите луѓе што не можат да идат преку 8 кат, 7 или кај живеат 10-ти, не можат да се качуваат овие? Зашто не некој користат лифтот? Сега, ако готвиме мие на мали тенџериња, ако се двајца дома, да, ама ако се 5-6 души, како ги готвот? И па, кога е помало семејство, може, ама кога е поголемо, мора во поголемо. Препораките за граѓаните вклучуваат и совети да се оди по скалила на место да се користи лифт. Бојлерот не само да не се користи во скапа тарифа, туку и да не се загрева водата премногу и да се пушта тенок млаз вода. Фрижидерот да не се позиционира на најниска температура. Во текот на денот во летна сезона да се спуштат ролетните и завесите, да не се блокираат радиаторите со мебел и завеси, да се користат машините за садови и перење секогаш полни и на ефтина тарифа. Има и совети за минимално користење на компјутери, полначи за телефони, замена на стари со нови штедливи сијалици, како и готвење во помали тенџериња на помалите рингли на шпоретите. За оние поимотните, препораките се да инвестираат во изолација на домовите, да купуваат бела техника со висока енергетска ефикасност и да вградат сончеви колектори.